Најдоброто во здравството, спортот, грижата за безбедност во сообраќајот, медиумската сфера, беа само дел од наградите кои еден од најстарите медиуми во Штип, весникот Штипски глас, ги додели на оние кои покажале најдобри резултати во 2022 година во својата област на дејствување. Новата година и земна телевизија започна со вреднување на трудот кој беше вложен изминатата година, а Иван Боечиски од Штипски глас за сите наградени посочи дека ако нешто вреди, треба да биде наградено. Ако, условно речено, некој кој што бил повеќе застапен во Весникот, со повеќе позитивни текстови за него, тој е затоа што тој тоа си го заслужил. Ако една докторка, која се вика Дијана, за време на пандемијата го жртвувала, речиси, своето здравје и својот живот, за да спаси мал милион пациенти, тогаш заслужува да биде тоа тој чин да на хуманост, на човечност да биде овековечен и преко една ваква награда. Ако една наставничка по спорт и спортски активности со своите деца ги насочува да не се по цел ден на мобилните телефони, туку да се бават со спортот и нејните деца освојат многу награди на државно ниво, тоа што навистина се е респектабилно да биде признаено и наградено. Докторка, полициска службиничка, професорка по спорт и спортски активности, музички концерт, обштествено одговорни и иновативни компании ја искажаа благодарноста за доделените награди на манифестацијата Најдоброто од истокот, која годинава се одржува за прв пат. Најдрагото нешто на секој поединец е кога ќе добие афирмација за својот труд и својата работа токму во родниот град. Целиот тим од ковид вакцинација. Од се срце ви благодарам на сите. Најпрво се заблагодарам на организаторот на оваа манифестација и секторот за внатрешни работи Штип, што ми ја доделија оваа награда токму да припадне на мене. Чест и задоволство е да се биде најдобар и оваа награда за мене представува потик во иднина да бидам поуспешна и понапредна во кариерата. Ние секојдневно сме влезени во некоја машина на многу работа, проблеми и многу убаво кога некој ќе не сопре и ќе ни даде награда. Би кажал дека овој труд и се што постигнавме не е само мој, тоа е достатно резултат на сите луѓе околу мене кои што ми даваат поддршка, почнувајќи од сопругот, родителите, по широката фамилија и пред се на одличниот тим, што го видовте и на сликите. За нас како Емнет телевизија е посебна чест. Ова награда, ова признание представува посебна чест заради тоа што доаѓа еден од најстарите медиуми, му дава на најновиот медиум награда. За наградите на манифестацијата Најдоброто од Штип одлучуваше комисијата за доделување признанија при весникот Штипски глас.